Добро утро, почитувани гледачи. Ова утро со нашата екипа на канал 5 телевизија сме во посета на едно девојче кое што се вика Ангела Божиновска, која во изминатиот период е многу популарна, поточно поради своите вешти раце. Таа готви. Добро утро, Ангела. Како си? Добричка си? Да. Да. Кажи ми, колку години имаш ти? Ја имам 6 години. Добро. Одиш на училиште? Да. Да. Кажи ни, еве на нашите гледачи, бидејќи изминатиот период, она што ти готвиш со твоите вешти раце, може да го видат на YouTube, на Instagram и на Facebook, да им кажеме, еве, како ти почна да готвиш, кој те научи? Ја почнав да од 4 години помагав уште на мај, каме и после почнав и сам. Значи, со мама почна од 4,5 години и потоа продолжи сама да го правиш. Што најмногу сакаш да готвиш во кујната? Дали солени работи, благи работи? Солените, дека солената е потреба, а благото не е здраво за забита. Ебе, Ангела, кажи ни ти, кое е твоето омилено јадење? Моето омилено јадење е пица. А дали ти знаеш да подготвиш пица? Да. И што најчесто? Ја знам да подготвам. Знаеш да подготвиш. Што најчесто ти ставаш како продукти на твојата пица? Што најмногу сакаш да ставиш? Кулен, кашкавал и понекоја салама. А од благите работи, иако знаеме дека не се добри за забите, имаваме на оралното здраве, но сепак е убаво некој десерт и благо некој па да се касне. Што тебе ти се допаѓа од благите работи? Мене ми се допаѓа тортите, која се украсена со мрвици и јако ќе ги направам. А сега да им покажеме на нашите гледачи што денеска нешто здраво ќе изготвиме. А, Ангела? Денес ќе изготвиме бомбици со ореви, урни и кокос. Одлично. Може ли да ни покажеш сега еве како ги правиш ти? Пред нас ја имаме таа смеса, тука се нели и после тоа за декорацијата, тука се оревите. Ке ни покажеш ли сега како ги правиш ти твоите бомбици и оној најубавиот твој дел што најмногу сакаш да го правиш, да ги декорираш. Одлично изгледа тоа, навистина многу убаво и вкусно, а и здраво, сите намирници. Дали ти ги сакаш овие бомбици да ги јадеш? Ја ги сакам бомбиците, пошто се здрави, по нив има мед. И кој дел од готвењето ти е најубав? Оној кога на крајот ќе заврши готвењето и кога треба да се сервира и да се декорира? Се ми е мене убаво. Си ти. Во се уживаш да правиш? Да. Ангела, еве на нашите гледачи може да им кажеме каде може они да ги погледнат твоите видеа? Почитувани гледачи може да ги погледнете. Доколку ви се допаѓаат моите содржини, стиснете на мојот канал, лајк и сабскрајб Ангела Фан Кичен. Ангела Фан Кичен, така? Да, ете, почитувани гледачи, доколку ви се допадна оваа наша убава соговорничка, Ангела Божиновска, може да ја запратите и дополнително да ги погледнете сите оние работи кои што она ги готви.